Денеска четирите локални медиуми во Општина Кочани добија неочекувано барање, подпишано од претседавачот на Општина Кочани, Томе Солевски, и со печат од Општината, кој ви го пренесуваме во целост. Имено во него се вели. Почитувани, Советот на Општина Кочани ја закажа 39-та седница за 25.2020 година со почеток во 9 часот во спомен домот Асно во Кочани. Во духот на досегашната успешна соработка, ви замолуваме и бараме, согласно дејностите што ги имате регистрирано, да ја снимате и пренесувате работата на Советот на Општина Кочани и работата на комисиите на Советот, чија работа е закажана за 18.5.2020 година, зашто ќе бидете уредно поканети без надомест, а тие што имате можност и директно да ја пренесувате работата на Советот на Општина Кочани. Барањето е заведено под број 09-1043-1 од 13.5.2020 година. После ова барање, телевизија Кочани јавно прашува дали преседавачот и советниците знаат дека четирите медиуми, некој повеќе, некој помалку, година и пол наназад бесплатно ги сервисираат и Општината, и граѓаните, и градоначалникот, со информации во двата правца. А при тоа, соочувајки се со исклучително тешка финансиска состојба, содење по конец, дали ќе си ги платат таковните обврски со задоцнети плати, и тоа минимални од 12.000 или стега 14.500 денари, и со отпуштање на вработени. Дали барем еднаш се запрашаа како обстануваат и преживуваат медиумите и вработените во нив? Зошто не ги ставија на дневен ред барањата за еднократна подршка на медиумите во најкритичните периоди? И дали некој се сети да го стави на дневен ред проблемот со локалните медиуми, со цел изнаоѓање законски издржано решение, заради, како што се вели во барањето, досегашната успешна соработка? Ако бевте или сега сте свесни дека едните на другите сме си потребни во интерес на граѓаните, редно е да се позанимавате со ова прашање, како одговорна локална власт, односно Совет, кој подеднакво се интересира сите сегменти на локалната заедница нормално да функционираат. Од друга страна, тоа што градоначалникот е изричито против ваквото барање од советниците за гратис снимање на седницата, зборува дека локалната самоуправа, барем по ова прашање, функционира како раштиман оркестар. Медиумите се секогаш тука да ја вршат својата одговорна функција како јавен сервис, но и советниците и Советот треба со соодветни одлуки и мерки да создадат предуслови во таа насока.